Nderuar zonja Kamçeska, Ministre e Kulturës, Shqipësia ju e ambasadori delegacioni Bashkimit Evropian Shkup Aivo Orja, përfaqësues të Kishës Ortodokse, përfaqësues Dragan Spasić, zëvendës kryetari i Komunës Nagoriçanit Vjetër, të nderuar kolegë, përfaqësues të media, zonja dhe zotri. Почитувана госпоѓа Елизабета Камчевска-Милевска, министар за култура, Ваша екселенција, амбасадор на делегацијата на Европската унија во Скопје Авива Ура, представници на Кумановско-Слобовската епархија, господин Драган Спасик, заменик градоначелник на општината Старо Нагоричани, почитувани колеги, представници на средствата за јавно информирање, дами и господа. Kam deri dhe kënaqësi të veçantë jemi pranishëm në ngjarjen e sotshëm me rastin fillim të projektit konservimi dhe revitalizimi i kompleksit turistik Shën Gjergji Nagoriçani Vjetër, i cili është financuar nga Bashkimi Evropian. Ми представува особена чест и задоволство да присуствувам на денешниот настан по повод започнувањето на проектот конзервација и ревитализација на културно-туристичкиот комплекс Свети Георги Старо Нагоричане, финансиран од Европската унија. Qendra Nacionale për Konservim është barë si grantit të drejtë për të i cila si institucion më i vjetër profesional për konservim dhe restaurim me përvojë pothuajse 65 vjeçare, është udhëheq në ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në vend. Носител на директниот грант е Националниот конзерваторски центар, кој како најстара стручна установа за конзервација и реставрација со речиси 65 годишно искуство е предводник во зачувувањето и заштитата на културното наследство во земјата. Неговата основна дејност е заштитата, конзервацијата, реставрацијата, ревитализацијата на недвижното културно наследство, што вклучува вршење на зајакнати главни функции и карактеристики на конзерваторски центар, одговорен за 36 од 84 општини во земјата. Kompetenca e Qendrës Nacionale për Konservim është i miratuar nga neni 146 ligjit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, ku janë dhëna funksionet tamë dhe funksionet e qendrës përgjithëse për komunat ku nuk janë formuar qendra regionale komunale, në cilën është përfshirë dhe komuna e Nagoriçani Vjetër, ku gjendet kisha Shën Gjergji, monument i kulturës me rëndësi dhe vlerë të jashtëzakonshme. Надлежноста на Националниот конзерваторски центар е утврдена со член 146 од Законот за заштита на културното наследство, каде се дадени матичните функции и функциите на надлежен конзерваторски центар за подрачјето на општините за кои не се формирани регионални општински центри, а во кои спаѓа и општината Старо Нагоричане, каде што се наоѓа црквата Свети Георги, споменик на културата од исклучително значење. Qendra ka në disponim kuadër profesional dhe shkencor dhe pse në numër të mjaftueshëm në cilat me specializime të ndryshme duke përfshirë arkitekt, arkeolog, historian të artit, historian restauror për teknika të ndryshme, afreska, ikona, mozaiqe, biokimist, kimist, inxhinier e civil e të tjerë. Центарот располага со стручни и научни работници, иако не во сосема доволен број, кои се на различни специјалности, и тоа архитекти, археолози, историчари на уметноста, историчар, конзерватори за ликовни техники, биохимичар, химичари, градежан инженер, споменичко право и друго. Nga aktivitetet e parapara në kuadër të Qendrës Nacionale për Konservim, drejt për drejt do të kryen ngërmimet arkeologjike, ulëmtime për konservim, punimet e projekte për valeve, ndërsa punët restauruese mbi arkitekturën do të kryen me angazhimin e punëtorëve dhe mjeshtër specializuar në këtë lloj në organizimin tonë. Од активностите предвидени во рамките на проектот, Националниот конзерваторски центар непосредно ќе ги извршува археолошките истражувања, конзерваторските истражувања, изработката на конзерваторски проекти за архитектурата, фреско-живописот, иконостасот и камените надгробни споменици, како и вршење на конзерваторско-реставраторските работи на фреско-живописот, на иконостасот, на надгробните споменици, додека изведбата на конзерваторските работи на архитектурата ќе биде во наша организација со ангажирање работници и мајстори специализирани за конкретниот вид на каменоризачки активности. Më lejoni ta shfrytëzoj këtë rast që t'i shpreh minjorën dhe falënderim delegacionit Bashkimit Evropian, Ministrisë Kulturës, Komunës së Nagoriçanit Vjetër, Drejtorisë për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, Ministrisë së Financave, Kishës Ortodokse Maqedone, si dhe Muzeut të Maqedonisë për bashkëpunim dhe implementimin e aktiviteteve të lidhura me këtë projekt shumë të rëndësishëm.
Дозволете да искористам оваа пригода да оддадам посебно признание и благодарност до делегацијата на Европската Унија, Министерството за култура и секторот за европски интеграции, Општината Стара Новоречена, Управата за заштита на културно наследство, секторот за централно финансирање и склучување договори при Министерството за финансии, Македонската православна црква и Кумановско-Соговската митропологија, како и музеот за соработка и спроведувањето на активностите поврзани со овој исклучително значаен проект. Falemderim dhe mirënjohje shpreh edhe për stafin profesional të Qendrës Nacionale për Konservim, cilët me gjithë me përgjegjësinë e tyre morën pjesë përgatitjen e aplikacionit program dhe zbatimin e gjitha aktivitetet që quan deri në nënshkrimin e tij dhe për rivitalizimin e suksesshëm të më të keqëm të projektit për konservimin dhe rivitalizimin e kompleksit kulturor turistik Shën Gjergji na Goriçani Vjetër. Особена благодарност и признание упатувам и до стручниот кадар на Националниот конзерваторски центар, кој несебично и со сета своја професионалност и одговорност учествуваше во подготвувањето на грант апликацијата и реализација на сите активности кои доведоа до негово подпишување, а понатаму и до успешно реализирање на проектот за конзервација и ревитализација на културно-туристичкиот комплекс Свети Ѓорѓе во Стара Новоречен. Realizimi i suksesshëm i këtij projekti do të jetë një nga shembujt e parë e praktikës së mirë që mund qytetet do të vazhdojnë të përdoren për të zbatuar një numër të konsiderueshëm të projekteve të tilla dhe të ngjashme në vend e më gjerë. Gjithashtu shpresojmë se realizimi i suksesshëm i projektit do të fillojë bashkëpunimin me delegacionin e Bashkimit Evropian, i cili do të vazhdojë me aktivitetet dhe projektet e tjera që do jetë përfitim reciprok nga gjitha palët e përfshira dhe njëkohësisht do të jetë në favor të përforcimit të rrugës ka atarësimi i Bashkimit Evropian. Faleminderit. Успешното реализирање на овој проект ќе биде еден од првите примери на добра практика која понатаму ќе биде искористена за спроведување на голем број вакви и слични проекти во земјата и поширока. Исто така се надеваме дека успешното реализирање на проектот ќе продлабочи соработката со делегацијата на Европската Унија, која понатаму ќе продолжи со други активности и проекти кои ќе бидат од взаемна корист за сите вклучени страни, а истовремено ќе одат во прилог на завршување на патот кон членството на Европската Унија. Благодарам.